Во почетокот на 1912 година, Бугарија и Србија ги воделе завршните преговори за Бугарско-српскиот сојуз. На 29 февруари, во Софија бил потпишан Бугарско-српскиот договор за сојуз со таен додаток. Со тајниот додаток предвиделе заедничко започнување на војната по претходна согласност од Русија и воспоставување на заедничка власт, кондоминиум, на освоената територија до 3 месеци по заклучување на мирот. За Македонија, претставена само како територија меѓу Шар планина и Егејско море, договориле поделба. Србија ја добила територијата до линијата од Голем врв, кај Крива Паланка, до Охридско езеро. Воена конвенција потпишале на 29 април во Софија, со која се потврдил офанзивниот карактер на Бугарско-српскиот сојуз. На 14 април или на 27 април по новиот календар, грчката влада и предала на бугарската влада свој проект за грчко-бугарски сојуз за одбрана, во кој, како и во бугарско-српскиот договор, името Македонија не било употребено. Проектот предвидувал да се договори линија на разграничување на териториите на нивните интереси, за да се одбегнеле недоразбирањата и евентуален конфликт. За разлика од преговорите со Србија, каде што се разграничуваат териториите кои што ќе си ги присвојат по завршувањето на војната, не можеше да се постигне со Грците, во ни едните и другите има така спротивставени позиции, да не можеше да се постигне договор за разграничување. Такви обиди имаше уште од 19 век, па продолжително до тоа време никако, бидејќи директно се поклопува териториите на кои што претендира едната и другата страна. Затоа тие се определија тоа прашање да го остават да се реши во време на војната. Трите држави се сојузиле и се решиле за војна против отоманската држава, откако со своето дејствување успеале да го разбијат македонското ослободително движење, кое што пак со децениските борби го подготвило нејзиниот воен пораз. Им преостанувало уште да го придобијат обезглавениот македонски народ. Без негова поддршка ризикувале неуспех и осуда за воена агресија, со сите последици од тоа. Кога станало извесно дека балканските држави забрзано се подготвуваат за војна против отоманската држава, од Битола во средината на август била побарана интервенција на словенска и православна Русија во заштита на македонскиот народ и решавање на македонското прашање. На 15 август во Петроград било примено писмо со програма во седум точки за решавање на македонското прашање во рамките на отоманската држава, за да се спречат балканските држави да ја освојат и поделат Македонија. Еден. Енергично застапување на братска Русија во полза на македонците. Два. Уништување на бугарската, српската и грчката пропаганда во Македонија. Три. Отварање на училишта на словено-македонски јазик. Четири. Воспоставување на црковна независност, автокефална словено-македонска црква со седиште во Охрид. Пет. Слободен развиток на националната самосвест, тоест свеста дека словено-македонците се еден неделив народ, во интерес на зачувување на Отоманската империја. Турската власт треба со сите културни мерки да го помага распространувањето на оваа пропаганда, што сега веќе има илјадници следбеници, како во Македонија, така и надвор од неа. Шест. Во името на хуманоста, човечкото достоинство и љубовта кон својата татковина, македонската интелигенција еднаш за секогаш мора да ја прекине срамната продажба на својата совест и чест на бугарските, српските и грчките пазари. Официјална Русија, која била творецот на Сојузот на балканските држави, очекувано го игнорирала барањето. Апелот не допрел ниту до мнозинството на повиканите македонски интелектуалци, кај кои и во тие околности не проработела поматената национална свест и совеста. Продолжиле да служат на владите на Србија, Грција и Бугарија. Одродени, тие активно работеле на подготвување и предизвикување на војната за поделба и присоединување на Македонија. Таа беше, да речеме, констелацијата. Во таква состојба го дочека македонскиот народ Балканските војни. Прво, без единствена организација, без единствено раководство, со поларизирани сили. Реков, оваа организација сметаше на надворешен фактор. Сандански остана со санданистите на тој округ да организира и да го брани, да заштитува населението и да се подготвува за она што следуваше. И еве, во таква ситуација започна Балканската војна. Пред почетокот на војната, трите држави во Македонија имале уфрлени вооружени чети, бројно засилувани со пропагандно мобилизирање на македонската емиграција и Македонците на привремена работа, печалбарите, чии семејства биле во Македонија, за извршување диверзии, а по започнувањето на војната, вооружени акции во заднината на отоманската одбрана за нејзино дезорганизирање, како и други задачи според потребите и барањата на командите на армиските сили на сојузниците. Пред почетокот на војната, најбројни биле четите формирани од ВМРО на Тодор Александров, предводени од врховистичките војводи кои се бореле за бугарските државни интереси, но и војводи македонски револуционери: Крсто Гермов, Шакир, Георги Занков, Михаил Чаков, Ѓакон Евстатиј и други, кои, како и месните чети на целата територија на Македонија, се бореле за ослободување и државна самостојност на Македонија. Нешто ќе те питам, бабо, право да ми кажеш. Нешто ќе те питам, бабо, право да ми кажеш. Право да ми кажеш, бабо, без да ме излажеш. Право да ми кажеш, бабо, без да ме излажеш. Кои војводи беа, бабо, у вас на вечера? Кои војводи беа, бабо, у вас на вечера? Дали Гоце Делчев, бабо, или Даме Груев? Дали Гоце Делчев, бабо, или Даме Груев? Бугарија спровела масовна мобилизација на Македонците од многуилјадната македонска емиграција во таканаречени македонско-одрински доброволечки формации, македонско-одринско ополчение. За нивното организирање биле задолжени високите офицери на бугарската војска, полковник Александар Протогеров, мајор Петар Дрвингов и други офицери по род Македонци. Кад ме питаш, абе, або, право ќе ти кажа. Кад ме питаш, абе, або, право ќе ти кажа. Право ќе ти кажа, або, без да те излажа. Право ќе ти кажа, або, без да те излажа. Ниту Гоце Делчев, аго, ниту Даме Груев. Ниту Гоце Делчев, аго, ниту Даме Груев. Нај си беше, абе, аго, Тодор Александров. Тодор Александров, аго, с неговата чета. Бројната состојба достигнала 146.700 доброволци, Македонци од сите краеви на Македонија, Бугари од Одринско и Ерменци, од нив 12.000, а според српски податок 13.000 Македонци. Македонските доброволци биле обврзани на заклетва за верност на Бугарија, на бугарската татковина и на бугарскиот цар. Македоно-одринската доброволечка армија била упатена да се бори на Тракискиот фронт, се пробиле до Галиполскиот полуостров и Мраморното море. Владите на сојузените балкански држави презеле тактички маневар за да ги прикријат вистинските цели и да го манипулираат македонскиот народ и на 30 септември или на 13 октомври 1912 година со колективна нота ултимативно побарале од отоманската влада спроведување на член 23 од Берлинскиот договор од 1878 година, под што се подразбирало обезбедување политичка автономија на Македонија. Во поткрепа на тоа, како и за придобивање на јавното мислење, во прв ред во своите земји, по спроведувањето на мобилизацијата на нивните армии, објавиле дека влегуваат во војна за ослободување на браќата христијани од власта на муслиманската отоманска држава. Со силната пропаганда во печатот и на јавните собири, особено во Бугарија, за ослободителна војна, уште повеќе повлијаеле македонскиот народ да се определи не само за сестрана поддршка, туку и за масовно учество во војната на сојузниците. Македонскиот народ во тоа време бил без свое водство. Во Македонија немало македонска револуционерна организација што ќе ги обедини разбиените сили за обновување на единственото македонско ослободително движење, да се наметне и да учествува како самостоен фактор во претстојните судбоносни настани. Македонскиот народ, иако неорганизиран, без свој политички сериозен самостоен субјект, се разбира за самостоен, го дочека, меѓутоа, верувајќи дека војната ќе се води за ослободувањето од Отоманската држава, зеде и масовно учество. Се формира од местните војводи и другите чети, доброволечки чети, кои што активно делуваат на теренот уште пред да почнат навлегувањето на сојузничките војски на територијата на Македонија. Од друга страна, пак и Бугарите, и Србите, и Грците ги ставија во движење своите воени организации или пропагандно воени организации со нивните структури на теренот и така се создаде повторно една многу сложена ситуација. И истовремено, значи, и самостојните македонски чети, самоорганизирани на локално ниво, се бореа истовремено и овие како претходница пак на армиите на српската, на бугарската, и Македонија се претвори во едно огромно боиште или така еден сеопфатен фронт. Целата територија на Македонија беше практично едно бојно поле, како може да се каже така. Имало активни местни селски вооружени чети за самоодбрана од теророт на режимот и насилствата на муслиманските банди, чиј што број пораснал до почетокот на 1912 година, но тие дејствувале локално, во својот реон. Единствено во Серскиот округ била зачувана организирана структура под раководство на Јане Сандански. Територијата на округот имала посебна стратегиска важност за Бугарија. Со оперативниот план на главниот штаб на бугарската војска за претстојната војна против отоманската држава било определено главнината на армиските сили да дејствува по долината на реката Струма. На тој правец, освен отоманските армиски сили, се наоѓале и одредот на Сандански и други македонски чети. Затоа, бугарската влада се решила да го придобие Сандански за учество во сојузничката војна против отоманската држава заедно со бугарската армија, а со тоа да ја добие и поддршката на народот. Сандански со другите македонски војводи, негови следбеници, на кои им биле познати аспирациите на балканските монархии, стравувале дека се подготвува окупација и поделба на татковината. Македонските социјалисти повикувале за спречување на војната. Димитар Влахов, во својство на претставник на Социјалистичката федерација, во Солун го потпишал манифестот на балканските социјалисти, објавен во септември 1912 година. Во Македонија состојбата станувала неодржлива, со политиката на младотурскиот режим за отоманизација, со масовното колонизирање на муслимански доселеници, мухаџири од Босна и Херцеговина и ескалацијата на муслиманскиот фанатизам. Многу пред тоа сватиле дека било нереално нивното очекување од сојузниците младотурци за политичко разрешување на македонското прашање во рамките на отоманската држава. Младотурците со својата политика покажале дека никогаш не сметале да воведуваат радикални реформи, демократизирање на државата, нејзина децентрализација, федерализација, а уште помалку автономија за Македонија, туку само преземање на власта за задржување на територијалната целост и унитарноста, со насилно спроведување на отоманизација. Во таква ситуација не им преостанувало друго освен да се сообразат со реалноста за неизбежност на војната. Се нашле во положба да веруваат дека претстојната војна сепак ќе донесе ослободување на македонскиот народ и организирање на Македонија како самостојна држава, членка на Балканскиот сојуз. Целосно ја реактивирале организационата и воената структура во Серскиот округ, решени да се борат и со вооружените чети во внатрешноста како сојузничка страна да се изборат за ослободувањето на Македонија. Предлогот од бугарската влада, даден на Сандански за учество во војната на сојузниците, го прифатиле, со услов да дејствуваат самостојно. Се согласиле македонските чети да содејствуваат, по потреба борбените акции да ги координираат со штабот на бугарската армија, што ќе дејствува на организационата територија во округот. Со тоа уште еднаш потврдиле дека ќе се борат за ослободување на Македонија како самостоен воен фактор. По постигнатата согласност со бугарската влада, Сандански со реонските раководители ги започнал организационите подготовки. Во јули одржале советување во Солун со учество на Јане Сандански, Тодор Паница, Александар Бујнов, Таско Серски, Георги Скрижовски и други. Била анализирана ситуацијата и реперкусиите за Македонија, по што било потврдено договореното активно учество во војната. Сандански со својот одред се стационирал на планината Пирин, за оттаму да презема заштитни акции и да овозможи непречено организирање на четите и мобилизирање на селската милиција во округот. На почетокот на септември 1912 во Мелник се состанале на второ советување, на кое биле определени силите, нивното распоредување и стратегијата за дејствување. Била реактивирана целата организациона структура, по околии, реони и села. Реонските војводи биле задолжени за мобилизирање и борбената подготвеност на четите и селската милиција во своите реони. Сите чети се ставале под единствена команда на Јане Сандански, а за негов помошник бил определен војвода Георги Казепов. Во октомври во округот била спроведена целосна мобилизација на селските чети. Бугарската влада одново се активирала силите на Сандански да ги стави под контрола. Со планот било предвидено обединување на четите на Серскиот округ со четите на ВМРО на Тодор Александров, организирани во Бугарија, за под единствена команда да дејствуваат во заднината на отоманските армиски сили. Врската била воспоставена од Христо Чернопеев преку Казепов. Сандански со македонските војводи одбиле таква комбинација, решени да дејствуваат самостојно. До почетокот на октомври, четите и селската милиција биле подготвени за дејствување. На 5 октомври, цели две седмици пред почетокот на војната на трите сојузнички армии, на 18 октомври 1912, силите на Серскиот округ ги започнале оружените акции на главните комуникации за онеспособување на патиштата и прекин на телефонските и телеграфските врски. Вооружените акции за кусо време прераснале во сенародна оружена ослободителна борба во планинските делови на округот. Се формирале селски и месни градски чети, предводени од месни војводи кои дејствувале и надвор од својот реон. Во долината на реката Струмешница била организирана селска милиција на македонското население од околу 700 борци, која на 19 октомври ги ослободила селата Иловица и Сушица. Вооружените борби се одвивале според утврдената реонизација. Дел од вооружените чети настапувал кон Неврокоп, во правец на Драма, а другиот дел кон Мелник и Свети Врач. На 27 октомври со концентрирани сили бил ослободен градот Мелник. Веднаш потоа била разбиена единица на отоманската војска кај село Црвишта на излезот од Рупелската теснина, со што овозможиле пробив на бугарската армија. Областа од Кресненската до Рупелската теснина била целосно ослободена. Македонските чети ги ослободиле и областите околу Свети Врач и Сандански. На слободната територија била организирана македонска востаничка власт. По ослободувањето на Мелник, во одредот на војводата Александар Бујнов пристапиле околу 400 борци, а од подрачјето на Свети Врачко уште околу 370 борци. Во југоисточниот дел на Македонија, во одредот на Сандански, се присоединиле и се бореле и Власи, Евреи, дури и Грци. Македонските чети продолжиле да дејствуваат настапувајќи во внатрешноста. Со своите дејства го пробивале патот и го олесниле продирањето на бугарската војска во Тракија и во Македонија. Борбените дејства биле координирани од штабот на бугарската Седма рилска дивизија. Македонскиот одред, предводен од Јане Сандански, се пробил до Солун. Влегол во Солун на 28 октомври, поздравен од маса Македонци, Власи, Евреи и Грци. Во градот влегол во исто време со влегувањето на бугарската коњичка единица, грчката војска под команда на принцот Константин, нешто подоцна и штабот на бугарската Седма армија со престолонаследникот Борис и кнезот Кирил, придружуван и од Тодор Александров со бугарски офицери по род Македонци. Грчката влада, пред влегувањето на грчката војска, именувала гувернер на окупираниот дел на Македонија со седиште во Солун, кој што во тоа време фактички бил под управа на странските конзули, односно на францускиот конзул. Гувернерот Константин Рактиван во Солун влегол на 30 октомври под француска заштита, со брод под француско знаме. Формалното предавање на градот на грчката војска било извршено на 8 ноември од номиналниот командант Таксим Паша. Влегувањето на грчката војска во Солун во Грција било претставено како триумф на војничкиот гениј на престолонаследникот Константин, во контекст на победата на македонскиот цар Филип Македонски. По тој повод, претседателот на француската влада Рејмон Поенкаре изјавил: „Сирота Македонија, сирот Филип Македонски.“ Со заземањето на грчката војска на Солун, со морскиот брег на Егејското море на север до Битола, планината Кожув, Гевгелија, Петрич, Родопите, на исток до реката Места, била воспоставена линија на разделување со српската и со бугарската војска до мај 1913 година. Србија го окупирала вардарскиот дел на Македонија, до демаркациската линија со бугарската војска. Македонци доброволци се бореле и во вооружените чети формирани во Србија, во Грција и во Бугарија. Сите тие биле формирани главно од македонците во тие држави. Влегувањето на сојузничките војски на територијата на Македонија, македонскиот народ го прифатил како чин на солидарност, им давал сестрана помош, храна, материјали и превозни средства и зел непосредно масовно учество во борбите за свое ослободување и државна самостојност. Тоа се однесувало на масата македонски народ, неорганизиран, но воден од вековниот стремеж за слободен живот. Токму поради неорганизираноста не се наметнал како самостоен воен фактор. Македонските доброволечки чети и селската милиција се бореле заедно со српската војска во сите големи битки кај Куманово на 23 и 24 октомври. Во борбата кај Куманово на 23 октомври, околу 2000 Македонци од местното население во Кумановско самостојно се бореле против отоманската војска на фронтот кај Младо Нагоричане. На Бабуна, на 21 октомври, местните чети овозможиле пробив на српската војска во Пелагонија. Во борбите кај Битола на 18 и 19 ноември и местните чети придонеле за победите и напредувањето на српската војска кон Лерин. Во приморскиот дел на Македонија, македонскиот народ во повеќе области масовно востанал, во Сјатиста, Костурско, Кожанско и други подрачја. Македонски доброволечки чети дејствувале пред влегувањето на грчката војска, се бореле заедно со грчката војска се до влегувањето во градот Солун. Се бореле и гинеле со убеденост дека се борат за ослободување, а не за окупирање и поделба на Македонија. Се пројавиле и први протести. Македонски интелектуалци во Солун му предале во декември 1912 писмени протести на таму пристигнатиот руски политичар и државник Павел Милјуков со барања за самостојна држава, единствена автономна Македонија. Во внатрешноста на Македонија била преземена конспиративна активност за одржување на конференција на македонските интелектуалци и револуционери од сите делови на Македонија за да договорат преземање акции по окупацијата од војските на балканските држави и за избор на македонска делегација на конференцијата за мир во Лондон. Конференцијата на македонските интелектуалци се одржала на 21 ноември или на 4 декември по новиот календар во 1912 година во Велес. Учествувале Петар Попарсов, Ризо Ризов, Александар Мартулков, Алексо Мартулков и затоа пристигнатиот од Петроград Димитрија Чуповски. На конференцијата било одлучено Ризов да отпатува во Солун, а потоа во Битола, оттаму да се преземат организирани активности за да се постави македонското прашање на дневниот ред на мировната конференција во Лондон и да се бара автономија на Македонија. На Чуповски му било дадено полномоштво македонската колонија во Петроград во Европа да ги претставува македонските барања и да ги застапува интересите на татковината. Ризов отпатувал за Солун за да се сретне со македонските револуционери од Серскиот округ, со револуционерот гемиџија Павел Шатев и други истомисленици. Серчани со Сандански веќе биле заминати од Солун. Воено-окупаторските власти презеле ригорозни мерки за спречување на актуелизирањето на македонското прашање. Ризов во Солун бил спречен од бугарските експоненти со закани со убиства за повикување за автономија на Македонија. Ризов. Таму, во Солун, сакав да се сретнам со некои лица од серската група. Но тие, од разбирливи причини, се беа повлекле во своите реони. Го сретнав мојот пријател Павел Шатев, кому му ја изложив мојата намера. Тој со подготвеност ја прифати и вети да привлече и други лица. Си закажавме средба за следниот ден. Седам и чекам во кафеаната Олимпус. Дојде Шатев, придружуван од професор Јордан Иванов, кој во тоа време заедно со Тодор Александров беше во придружба на дојдениот во Солун престолонаследник Борис. Тие седнаа и започнавме да разговараме. Јас доста резервирано го изложив моето стојалиште во врска со создадената положба. Професорот Иванов, откако долго време ме слушаше и молчеше, се сврте кон мене и со одсечен тон ми рече: „Момче, момче, за тој збор, автономија, ние јазици ќе сечеме. Затоа ли бугарскиот народ се тепаше? Затоа ли тој ја пролеваше својата крв? Па сега вие да сакате автономија? Знајте дека ние, само заради таа автономија, во армијата сме пуштиле 20.000 детективи. Глави ќе паѓаат.“ Тука е интересна една анегдота која што се случила за време на банкетот по повод ослободувањето на градот Солун, кога Сандански наздравил за автономијата на Македонија, при што наишол на големо спротивставување, особено од страна на бугарските офицери. Значи, веќе во тој временски период се предчувствувало дека е можно да дојде до изневерување на тој идеал за ослободување на Македонија и дека балканските сојузници во суштина не се борат за слобода на Македонија, туку за нејзина поделба. Така всушност завршила и Првата балканска војна, која што била верификувана со Лондонскиот мировен договор, на кој што договор е направена првата поделба на Македонија. Македонија не добила ниту автономија, ниту независност, ниту некаква самоуправа, туку била поделена помеѓу балканските држави. До кога, браќа ми Македонци, до кога ќе не тирани мачат со нивните лаги, ем тие страданија во нашата мила земја. На почетокот на 1913-тата, началникот на штабот на Врховната команда на српската војска издал наредба да се изврши попис на младинците во новоосвоените територии. Во јуни била извршена мобилизација во Велешко и во Прилепско. Бил формиран четнички одред, именуван Вардарски одред, под команда на војводата Василија Трбиќ. На Вардарскиот четнички одред му било наредено да ги ликвидира четите на ВМРО на десната страна на реката Вардар до Гевгелија. Во акциите учествувале и четите на српските војводи, по род Македонци, Јован Бабунски, Јован Долгач и други чети. Така, многу Македонци мобилизирани во единиците на српската, грчката и бугарската војска и во српски, грчки и бугарски чети на територијата на Македонија меѓусебно се прогонувале и се убивале. Во Македонија, место ослободување, веднаш воспоставиле свои воено-окупаторски власти кои што започнале со прогони, протерување на нелојалните, вршеле реквизиции на храна, одземање на добиток и трудово мобилизирање на населението и други присилни мерки применувани од окупатори во освоените земји. Вие седем се сторите, преди 500 години, народ на храни, чесна слобода, со лаги вие ние зедовте. Одред од 400 борци од составот на така наречените македонско-одрински доброволечки формации на 25 јуни извршил напад на предстражите на Српската моравска дивизија. Нападот бил одбиен, но стратешката цел, предизвикување војна, била постигната. Дел од доброволечките единици во состав на бугарската армија на фронтот на реката Брегалница, според сведочењето на војвода Крсте Гермов Шакир, се побуниле. Утрото на 30 јуни, бугарската војска извршила напад на позициите на српската војска на река Брегалница, со што започнала војната меѓу дотогашните сојузници. На Србија и се присоединиле Црна Гора и Грција, а потоа и Романија и Турција влегле во војната против Бугарија. Македонците мобилизирани во армиите на завојуваните држави, спротиставени, меѓусобно се убивале за туѓи интереси. Започнал најтрагичниот период во поновата историја на македонскиот народ. Победниците во војната наметнале нова поделба на Македонија. Со Букурештскиот договор Македонија била поделена. Окупираниот приморски дел на Македонија со Солун го добила и анектирала Грција, Вардарскиот дел Србија, а најмалиот Пиринскиот дел и бил оставен на Бугарија. Во поделена Македонија, окупаторите со жестоки прогони ја спречувале афирмацијата на македонската самобитност. Македонскиот народ, од сојузниците за чија победа дал толку многу жртви, човечки, материјални, во очекување ослободување и создавање самостојна сојузничка држава Македонија, бил поделен и деноминиран, подложен на жестока денационализација за негова асимилација.